Нецелисходноста на одбраната на политиките на една гарнитура се огледа во кусогледоста на позициите со кои се атакува врз структура која за само неколку месеци треба да го коригира нерационалното 11 годишно поведение, кое довело до состојбата, која е предмет на дискредитација. Војската се занимава со тоа дали има или нема батерии за токи-воки, односно за станици, радиостаници, така? Дали има да се прихрани, дали има да чизми војникот да оди по планини, по терени. Значи, на шо личиме ние? Личиме на онаа слика која зад себе има оставено едно тотално неразумно владење на кое подсетуваат токму оние што создаваат перцепција за актуелните, ама врз основа на факти кои не се соодветни за компарација, бидејќи се реликти, а не свежо креирани. Токму затоа, ниту во сон, никој не посакува да биде во рувото кое си го наметнаа новите. Во моментот, господин Заев, не можеме крај да му фатиме шо прави. Да не си му у кожа, дечко. Да не си му у кожа. Не сакам да му бидам во кожа и нема да му бидам во кожа, фала му на Господин. Имајќи ја предвид состојбата во која се наоѓа, наследена и ново создадена, таква што бара исклучителна посветеност и храброст за соочување со неа. Разбирлива е констатацијата дека тие од претходно, како што никогаш неискусата историја во моменти на премрежја не подметнале грб, така и сега не се подготвени да се исправат и да решаваат за судбината. Мислиш дека во овој момент ВМРО сака да ја преземе владата? Јас не можам да кажам. Прашање од $1.000.000. Тоа е прашање стварно од $1.000.000. Супер шињо дека ја превземе владата. Тоа и не може да биде зашто на сцена излегуваат потврди без деманти за тоа дека освен партиска, топ функционерите речиси да немале професионална биографија па својата иднина, наместо да продолжат да ја градат од таму каде што поникнале. Тие и натаму се на товар на даночните обврзници, сврсто фатени за издашните гради на државата. Мене ме интересира како вие можете да бидете заменик министер за економија и да водите цела економија, а да после тоа барате апанажа од владата да не можете сами да се справите со себе економски. Тоа што бизнис стеблото се разгранувало без корен и не доведе до оваа ситуација, но тоа не значи дека во другите сфери на општеството не продолжува потрагата по потврда за идентитет. Па не барем некој ќе заборави од кај сме и кој сме. Се изнаоѓа и печатар на вистината и тоа бушавиот творец на теоријата на релативитетот, кој е дури имал време и се нашол повикан да каже збор 2 за нашиот континуитет. Меѓу кои што се одзвал и Алберт Ајнштајн, и тој меѓу другото рекол дека македонското прашање ќе биде решено само кога македонскиот народ ќе има право на своја национална слобода и собствена државност. Трагикомичноста доживеува климакс кога аргументите за тоа како се исполнило предвидувањето на Ајнштајн со кое се остварени двата негови постулати за перспективата на земјата и на народот, се сведуваат на обелоденување на нови прислушувани телефонски разговори, но овој пат меѓу партизаните и црвеноармејците. Контрола. Не знам кого му телефонирале, дали на Тито му телефонирале или на Ченто. Не, во крајна линија, во телефонирале. крајна линија не е ни... На Тито му телефонирале, не му телефонирале на Ченто, тоа е факт. И на крајот, за тоа кога некој се обидува да ја смени перцепцијата за себе. Ти преска речи, не ми личиш на албанец. А ја ти личам тебе на македонец. Не знам, ти ми Еве, личиш на... ја да идам да се облечам као албанец, да живеам у албанско село, ти нема да ме препознаеш мене дека сум македонец. Познаш и те меѓу 1000 По жена, акцентот. Заблуда е дека интервенцијата врз надворешниот изглед нема да биде препознаена ако како знак за разликување се користат стереотипи, а за доблеката наместо луѓе и натаму се кријат предрасуди.